Седмата истрага со кодно име Транспортер 2, која на некој начин претставува продолжение на незаконските дејствија со превозот на ученици во Битола во учебните 2009-2010 и 2010-2011 година, се спроведува против 10 осомничени лица, и тоа повторно против поранешниот градоначалник на Битола, против поранешниот секретар на општината и против пет овластени лица на превозниците кои што се веќе опфатени во одобрениот обвинителен акт Транспортер. Во оваа истрага се вклучени и тројца директори на основни училишта кои не беа опфатени со претходната истрага. За учебната 2009-2010 година од прибраниот доказен материјал произлезе основано сомнение дека поранешниот градоначалник и поранешниот секретар на општината, заедно со осомничените директори на основните училишта, како соизвршители, за еден превозник прибавиле имотна корист од 230.000 денари. За учебната 2010-2011 година постои основано сомнение дека истите осомничени со овластените лица на превозниците како нивни помагачи прибавиле имотна корист за пет превозници во вкупен износ од 1.643.583 денари. И во оваа истрага поранешниот градоначалник и секретарот на општина Битола, како и директорите, се сомничат за кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување од член 353 став 5 во врска со став 1, во врска со член 22 и член 45 од Кривичниот законик, а овластените лица на превозниците како нивни помагачи. Начинот на извршување на кривичното дело за кое што постои основано сомнение дека е сторено е идентичен како во веќе одобрениот обвинителен акт Транспортер.